Добро вечер. Пензискиот систем е под закана на популистички мерки, ке има ли пари за исплата на пензии. Главно прашање што деновиве си го поставуваат сите. Светска банка и ММФ алармираа дека треба да се превземат сериозни реформи за да се обезбеди одржливост на фондот. Новата тема вечерва во студиото ќе разговараме со пранешниот министер за финансии Трајко Славевски и Јадранка Мршич, универзитетски професор. Но пред да почнеме со дебатата, да ја погледнеме анализата на Сонја Јанковска. Предизборно во декември пензионерите ќе земат за 11 евра повисока пензија. Првично ова 5% зголемување беше најавено за септемвриската пензија. Номинатата не дала лидерот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски. Зголемувањето го најави за почетокот на декември, непосредно пред закажаните избори. И покрај сите проблеми што ги создаде политичката криза, се предвидува сега ноемвриската пензија, што ќе се земе на почетокот на декември, да биде зголемена за 5%, онака како што претходно беше ветено и онака како што беше изгласано со буџетот минатата година. Така што, тоа ќе биде едно ново зголемување на пензиите, едно од нашите ветувања остварено. Дел од пензионерите се задоволни од новото зголемување на пензиите. Дел велат дека е само предизборен трик на власта кој нема да го подобри нивниот стандард. Оние пак кои допрва треба да станат пензионери, стравуваат дали воопшто за нив ќе има пензии. Што мислите за зголемувањето на пензиите? Тоа зголемување е за да гласаат пензионерите за ВМРО. Па добре, нека оди така како до сега. Не излага. Требаше од 1 септември да дадат, сега пред изборите не лажат. Задоволни сме многу. Нека оди така, мир само да има, друго ништо. А што може да купите со 11 евра, толку ќе ви се зголеми пензија? Кило месо телешко без коски. Ништо друго. Па нема многу да се купи, али нека оди напред, нека се зголемува. Туш има послаба пензија, не му решава многу прашање. Туш има поголема пензија, не е толку битно зголемувањето. А знаете ли како се полни државниот пензиски фонд и кој го полни? Па кој го полни тие што работат, тие го полнат. Знам, со казнување на народот. Секогаш фондот државата го финансирала. Таа зависност сега расте. Ма расте затоа што нема вработување и платите не се покачуваат према покачување на основицата за пензија. Виден пензионер, дали стравувате, дали ќе имате пензија во иднина? Па и стравувам, да ви кажам. Зошто? Зашто? Затоа што нема доволно работни места како прво. Сад нема доволно запостени да можат да ги покријат другите. Државата покрива, меѓутоа како што се парите се трошат, дали ќе има еден ден и да ги покрие и овие пензи, следните пензионери што ќе бидат. Нема да има за идните пензионери ништо. Затоа што се е потрошено. Никогаш нема да чекаат пензија. Зашто скоро се веќе ги изедат фондот. Пензија мора да има секолкави, ќе биде друго прашање. Јас да. Јас да. Сметам дека недоволно се води сметка за полнењето на пензискиот фонд. Бројот на пензионери од година во година се зголемува. Од 273.000 пензионери во 2008 година, сега има 303.000 пензионери. Расте и бројот на вработени, кој од 451.000 пред 8 години, сега изнесува 550.000 вработени. Но сепак останува мала разликата меѓу оние што го полнат и оние што го празнат пензискиот фонд. Во 2008 година, 1,7 вработен издржувал еден пензионер. Сега разликата е минимално поместена. Меѓународниот монетарен фонд и Светска банка предупредија дека е загрозена одржливоста на државниот пензиски фонд и на среден и на долг рок. Причините ги лоцираа во субвенционираните нови работни места од страна на државата, ниската стапка на придонеси старењето на населението и иселувањето на работоспособните лица. Порачаа да се преземат итни реформи за спас на фондот. Податоците од извештаите за работата на фондот за пион покажуваат дека фондот не успева да собере доволно пари за комплетна исплата на пензиите. Во овие собствени приходи спаѓаат приливите што во фондовската каса се собираат по основ на придонеси од плати кои имаат неголемо учество, придонеси од дивиденди, акцизи и продажба на акции.
Во 2008 година учеството на собствените приходи што ги остварува фондот во вкупните приходи изнесува 68%, а во 2015 година 56%. Но при тоа се зголемува сумата што државата му ја исплаќа на фондот за редовна исплата на пензиите. Во 2008 година државата на фондот му префрлила 165 милиони евра, а до година оваа сума е зголемена на 452 милиони евра. И покрај предупредувањата на Светска банка и на Меѓународниот монетарен фонд дека се потребни итни реформи за спас на државниот пензиски фонд, надлежните од фондот за пијом останаа затворени за комуникација. Алсат М побара став или изјава од директорот на фондот Шаиб Зенели. Дали е загрозена одржливоста на пензискиот фонд и дали ќе бидат земени во предвид предупредувањата на овие две меѓународни институции? Но не добивме никаков одговор. Да, како што веќе најави во студиото се Трајко Славевски, пранешен министер за финансии. Добро вечер за вас. Јадранка Мршич, универзитетски професор. Добро вечер и за вас. Добро вечер. Најпрво прашање за двајцата. Ке почнам еве со дамата. Загрижени ли сте вие за вашата пензија? Повеќе за износот на пензијата, да кажеме, тие што се новите пензионери, меѓутоа и за што треба да бидат нови пензионери, меѓутоа секако и за можноста за исплата на пензијата. Меѓутоа, со оглед на тоа што исплатата на пензиите се дел од социјалниот систем на државата и државата е таа која што е одговорна за да обезбеди пензии за корисниците на пензиите, значи одговорноста е кај некој друг, а загрижеността може повеќе да биде од аспект на тоа колку и како во иднина ќе се оценува и ќе биде способен пензискиот фонд, државниот посебно, да врши редовна исплата на пензиите на сегашните и на идните пензионери. Славевски, вие? Тоа и претходно е во моментов важело, сега колку е свеста на тоа ниво кај нашите вработени кои што еден ден ќе станат пензионери, дека не е добро да се подпираме само на очекувањата на тој вид на доход, пензијата. Потребно е да се користат и други форми на штедење. Не е она што се вели штетно, да имате некоја заштеда која што ќе дополнува пензијата, доколку сакаме сепак да нема голема разлика меѓу стандардот кој што сме го имали додека сме работели во годините кога сме неактивни. Дали имаме некоја форма на имот која што може да се претвори во ликвидност за некои непредвидени трошоци, за лекување, згрижување и така натаму и така натаму. Така што мислам припегам кон оние кои што од подана размислуваат на таков начин. Да, но не сите имаат можност да размислуваат на таков начин, па и од таму е прашањето дали треба да постои загриженост во однос на исплатата на пензиите од државниот фонд. Видите на што мислев. Мислам добро, ние живееме на Балканот, такви се традициите. Нашите млади очекуваат нешто да добијат од нас, помош, наследство и така натаму, дури и во годините кога станале економски активни, кога имаат доход. На Запад не е така. И тоа не е себичност, тоа е рационалност. Мислам, нерационално е имотот со кој што располагате, денес да го ставите на располагање, односно да го, оно што викаме, ние титулирате или препишете на своите наследници, а со тоа загрозувајќи својата иднина. Мислам на тие аспекти социјални кои што треба да се менуваат. Ние можеби западњаците ги обвинуваме зошто биле себични, зошто не им плаќаат школарин на своите деца, зошто не им ги оставаат во наследство куќите и така натаму, но тие се многу рационални затоа што до последниот ден не знаете што ве чека, односно на какви трошоци можете да бидете изложени за да не завршите во мизерија. Добро, но сепак станува збор за дел од луѓе кои што имаат невработени лица во фамилијата, дали се тоа деца, семејството и нормално е да се размислува во таа насока. Не, добро, ама сега зборуваме за лица за генерации пензионери па невработени и така натаму. Па, мислам и тоа е мит, може би подоцна ќе стане збор. Ако е некој пензионер има 67 години, синот или керката се родиле кога имале, мислам кога лицето имало 25-6 години, сега тие се веќе 40 години. Ако на 40 години не работите, проблемот е во вас. Јас би работил било што, за да дојам до доход, да не зависам од друг.
Врши се согласувате ли? Па, колегата, мислам, зборува од некој друг аспект, да кажеме, повеќе од рационално или нерационално однесување, што го поддржувам и прави некоја компарација со западниот систем. Меѓутоа, јас тука пак повеќе би го анализирала ова прашање од аспект на развиеност и традиција и на финансиските пазари, на финансиските институции и можноста што ја имале граѓаните да вложуваат во други видови на инвестиции кои би им овозможиле во иднина, кога нели веќе нема да бидат активни, да обезбедат дополнителни приходи кои што ќе им го зголемат вкупните приходи за пензионерските денови. И тука ќе направам повеќе споредбата дека во недостаток на такви можности во предходните, во еден подолг период, значи сегашните пензионери, а мислам дека во одреден период и секако дека тоа ќе продолжи, дека ќе продолжат да бидат зависни и подпрени како најголем дел на приход од државната пенсија, односно од првиот столб, за разлика, да кажеме, во земјите каде што има развиени финансиски пазари, каде што во традицијата е да се вложува уште од првото вработување во дополнителни инвестиции, во инвестицијски фондови, пензиски фондови, доброволни обврзници и така натаму, за да се обезбеди идните потреби кога нели нема да има доволно редовни приходи. Тоа. Добро, овој колешката е експерт по финансии, но само да спомна дека во најбогатите земји, Соединените Американски држави, европските земји, 95% од домакинствата, богатството, нели, инвестициите им се во куќата, односно домот за живеење. 90% од американците немаат никакви акции, немаат никакви обврзници, па оттука е малку заблуда дека тие од млади години инвестираат во акции, обврзници и така натаму. Тоа се однесува на 5-6% од населението. Добро, секој предпоставувам би сакал да заштеди дали е на акции, дали е во приватни пензиски столбови, но се зависи колку тоа домашниот буџет на секој од нас му го дозволува да отвои дополнителна 1000 денари. Најчисто, богатството на 90% од американските домакинства во 95% се состои во домот, во куќата. Значи тоа можеле да го постигнат и школување на децата. Ништо повеќе. Ако земеме во предвид дека во Република Македонија, домакинствата во Република Македонија во многу поголем процент се собственици на домовите за живење, тоа е пак социолошко прашање, и тој аспект треба да имаме во вид. 65% од американските семејства се собственици на куќата или станот во кој што живеат. Кај нас тоа е преку 90%. На тоа мислев. Да, повеќе се сложувам дека, например, ве сега и можноста што е дадена са... Пардон. Дополнително доброволно пензиско осигурување со третиот столб, дека малку се користи кај нас и во другите земји од Централна и Источна Европа, кои што го прифатија овој тростолбен пензиски систем, токму од причината што вие наведовте, а тоа е нискиот стандард и ниските плати. Неможно, значи, да се издвојува дел во тој доброволен пензиски фонд, со кој дополнително би се зголемила пензијата. Значи, да заокружиме Наташа, ова идеја. Да заокружиме, ако брачен пар, пајцата живи релативно здрави, на возраст од 70 години во Република Македонија, живеат во стан или во куќа од 100.000 евра, тие прво треба да размислуваат за себе. Не дека куќата ќе ја наследи некој од синовите, керките и така натам. До последниот ден. Затоа што може би треба да затреба, да ја стават како колатерал, да ја фаричат, за да можат да имаат достоинствена старост. Да видиме што на оваа тема велат и политичарите, односно пратениците од четирите најголеми политички партии во Македонија, па повторно ќе се вратиме во студиот. Постојат неколку мерки, прво непопуларни мерки, и многу лесно е да речеме придонесите за социјално и пензиско и инвалидско да се зголемат, што е непопуларна мерка реално, бидејќи ќе им наштетиме на бизнис секторот, на работодавачите. Втората мерка е да се зголеми старосната граница,
што ја направи некој држави во Европската Унија. И тоа е непопуларна мерка, бидејќи тогаш добар дел од младите па ќе останат невработени. И јас останувам на тоа тврдење дека само со зголемување на бројот на вработени, на среден и долг рок, може да се пополни таа дупка во фондот за пензијско инвалидско. Сега во моментов имаме еден мал проблем, бидејќи добар дел од тие вработувања и преку проектите Македонија вработува и во делот на странски директни инвестиции, тие вработувања се субвенционираат. Ние планираме дека после одреден временски период и во едниот и во другиот проект, да речеме и во проектот Македонија вработува и во помош на странските директни инвестиции, работодавачите после тоа субвенционирање имаат обврска да ги задржат вработените на работни места и да плаќаат за нив доприноси, со што дополнително ќе се зголема средствата во фондот за пензиско. Начинот на менаџирање на фондот за пензиско осигурување е тој кој што доведува до сериозна опасност за можен колапс на пензијскиот систем во Република Македонија. Тоа е резултат очигледно на водење на многу погрешни економски политики. Тоа е резултат очигледно на тоа што немаме активни вработувања во Република Македонија, туку станува збор за вработувања кои што се претежно во државната администрација и кои што по дефолт не можат да генерираат или да продуцираат нови средства по кои што би имало прилип во фондот за пензиското осигурување. Социјалдемократскиот сојуз, новата влада предводена од Социјалдемократскиот сојуз, после 11 декември интензивно ќе работи на отварање на активни работни места кои што ќе продуцираат добро, автоматски ќе продуцираат и парични средства за прилив во пензијскиот фонд, со што ќе се намали буџетската дупка или потребата од буџетското надополнување во пензијскиот фонд. А мислам дека коректно би било ова прашање да му се постави на директорот на фондот и на министерот за финансии. Прво, па потоа ние пратениците да се изјасниме. Kanjikot gjatë që me fondin penzionali u dheqë Bashkimi Demokratik për Integrim. Dhe përshka krimit dhe korupcionit të funksionarve të saj, kryohen gropa të mdha financiare në fondin penzional që pastaj detyrohet parlamenti mand të dareve të mjetëve të imbulon këto, nga buxheti shtetit të imbulon këto gropa. Kjo nuk është zgjidhje, po fondi penzional fatkesish nuk dalon nga institucionet tjera që u dheqë kjo qeveri. Dhe me thonë, kur bëhet fjalë për institucionet e shtetit që udhëheqen nga kuadrët e BD-s, domethënë është e njëjta, domethënë janë të implikuar gjithan krim dhe korrupsion. Да, пред да ги скоментирам изјавите на пратениците, само да кажам дека барав изјава и од директорот на фондот за пијом, Шајб Зенелин, но тој воопшто не одговори на нашите барања, остана недостапен. Словевски, како ги коментирате изјавите еве на пратениците? Четири политички партии, представници, четири агли на гледање, четири пристапе, како што тоа може да се преслика и да речеме на вкупно население, секој има свои предлози, свое мислење и така натаму. Секако дека на долг рок вработеноста, зголемување на вработеноста, работни места кои што се продуктивни, носат реална заработувачка и така натаму, може да бидат подпора на подобрување на финансиската крвна слика на фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Сега, дали е нешто популарно или непопуларно, да речем, не може да се користи како аргумент во моментот, затоа што тоа е релативна категорија. Значи, нешто што било популарно, да речем, во музиката, во модата пред две години, сега веќе не е популарно, нешто друго станало популарно и тоа не е, да речем, решение. Би било лошо, доколку состојбите ескалираат во било која сфера до таа мерка да мора да се применуваат сакал неки или непопуларни мерки. Од тука правовремено пресретнување на проблемите што може да настанат може да биде решение. Дали сме ние сега во ситуација дојдени барем предвремено да ги пресретнеме како што викате вие? Секогаш треба да се биде, не е на одмет да се биде предпазлив. Нали, во сите сфери, а особено во ова чувствителна сфера. Има еден момент кој што не треба да го изгубиме во вид, за да не носиме погрешни заклучоци, погрешни очекувања, да не креираме стравови кај, да речам, засегнатите субјекти. Доколку се погледнат цифрите, податоците, нема зголемување на учеството на пензиите во Република Македонија, односно, она што се исплаке за пензија под разни основи, во бруто домашниот производ, како процент, значи како дел од колачот. Дури е нешто намалено кога се спореди со состојбата од пред 12-13 години.
Ако било 12% од бруто домашниот производ, сега е некаде 10,5%. Нешто друго се има променето. Начинот на алиментирање на тие средства со ова што сите го забележуваме и не предупредуваат меѓународните финансиски институции, Светска банка, ММФ, дека се повеќе опаѓа учеството на придонесите, а растат трансферите од буџетот и затоа има многу овие причини за кои што можеби ќе стане збор понатаму. Но не може да се очекува било која влада, да речеме, која што носи како што или предлага во моментот популарни или популистички мерки, сколимување на пензии, намалување на придонеси и така натаму, заради остварување некои други цели од аспект на вработеноста, не може да се очекува дека ни на крај памет ќе им памнели би им паднало да ги загрозат, да загрозат исплатата на пензиите, затоа што тука, ево и законски, секој што е на располагање, исплатата на пензиите од средства од буџетот, како што сега е случај. Мршич. Со оглед на тоа што дијагнозата за условно кажан проблемот во државниот пензиски фонд и неговата долгорочна одржливост е поставена од аспект на растечкиот дефицит во што буџетот го покажува, а што е резултат на намалени приходи и зголемени трошоци, значи би требало соодветните мерки да бидат насочени во правец како што имаше е наведено и во предлогот на меѓународниот монетарен фонд, а тоа е значи од една страна да се подобри полнењето на фондот преку зголемување на приходите, а приходите се по основ на пензиски придонеси. Значи кои беа намалени после 2009 година и кои се на најниско ниво споредено со другите земји, односно пензиски системи во земите на Централна и Источна Европа, и кои не овозможуваат значи обезбедување на пензии кои би биле задоволителни, да речеме, за обезбедување на некој соодветен пензиски приходи. Од друга страна пак, бидејќи состојбата на таквата состојба на пензискиот фонд е предизвикана од демографски причини, значи старењето на населението што е глобален проблем, а како таков е присутен и во Македонија, соодветно е предлогот да се продолжува старосната граница за одење во пензија. Значи, правилото подолго живење, подолго работење, тука би требало да се примени. Мислам дека една од мерките предложени од страна на меѓународниот фонд е токму и тоа. Да, Славски, како ги коментирате вие предлозите на ММФВ? Таму велат или зголемување на старосна граница за пензионирање, зголемување на придонесите, но слуштавме пратениците од власта велат тоа се нели непопуларни мерки и тешко дека било која влада би посегнала по тоа. Е, тоа се стандардни мерки и оно што може во прв поглед, на прв поглед да изгледа сосема рационално. Сега сосема е друга политичкиот опортунитет. Знаете, во политиката, они што ги носат мерките, предлагаат и спроведуваат и кои што се одговорни пред гласачите, секако мора да бодат сметка и за тој политички опортунитет, затоа што, како што е веќе формулирано она Јункерово правило по Јункер од Европската комисија, може да знаеме се како треба да се направи, но не знаеме како да се направи тоа да бидеме повторно избрани на следните избори. Од тука велам, не се секогаш економските аргументи во согласност со политичките аргументи. Најлошо е реков да дојде до криза, да мораат да се носат брзи и палиативни мерки. Од тука не е ништо идеално. Корекции во од може да бидат во насока на стабилизација на состојбите. Но, ова може да, односно, треба да се стави во контекст со приоритети на, да речеме, некоја влада, да речеме, ако е зголемување на вработеноста приоритет, што е еден од врвните приоритети на владите во Република Македонија, би е за сметка, да речеме, на намалени приходи во фондот,
намалени ставки на придонеси, ослободување од плаќање на придонеси, заради зголемување на вработеноста, ке мора алиментирање на дел од пензиите да го насочите кон општото одоначување. На место од придонеси, тоа, нели, парите се на едно место, не се знае дали се од данок на додадена вредност, дали се од персонален данок, но пензиите мора да се исплаќаат. Напред да го прокоментираме, да ги прокоментираме и реформите што беа направени во пензискиот систем, да погледнеме реклами и повторно ќе се вратиме назад. На назад сме во студиото, Славевски Мршич се тука. Славевски, една од критиките на Светска банка беше дека 89% од ново креираните работени места се со фискален стимул, што секако дополнително влие врз пензискиот фонд. Оно што деновиве ние и како новинари го забележавме дека само два дена по критиките од Светска банка, владата повторно излезе со нови мерки во истата насока. Го качав тоа и предходно. Ако е врвен приоритет зголемување на вработеноста, намалување на невработеноста, ако се смета дека може на краток рок да се прифати намалување на приходите, како што беше кажано и во изјавите на некои од пратениците, зголемување на вработеноста, односно задржување на работа како обврска за работодавачите на делот тие вработени, може да значи дека тие ќе придонесуваат кон државната каса. Значи, прашањето е на рокот. Од тука е сосема легитимно, мислам, примена на таква мерка. Во 2009 година, кога беше намалена стапката на пензиски придонес, беше направено тоа, меѓу другото, и на здравствен придонес, како мотив за таквата мерка беше да се намали трошокот што ги имаат работодавачите при вработување на нови кадри и да го стимулира вработувањето. Таа мерка допринесе да се намали покриеността на приходите во буџетот на пензискиот фонд, изворно што потекнуваат од пензиските придонеси, од 63% во 2009 година на сега малку повеќе од 50%, да, нели, остатокот, оно што веќе го зборувавме и што е констатирано во извештаите на Светска банка, да биде, да мора да се дополнува од централниот буџет. Значи, една мерка беше веќе донесена и таа негативно влијаеше на средноручно, на среден рок, на финансиската стабилност и одржливост на државниот пензиски фонд. Мислите само на приходите во фондот или на... На приходите од придонеси. Значи, оние што се изворни, од каде што би требало да се алиментира. Ама тука треба да имате во вид фактот дека токму во тие години, 2008-2009 година, имаше значителен скок на пензиите. Значи, се зголемија трошоците, се зголемија расходите. Не, зборувам за приходите. Тоа, видете, во однос на вкупните приходи. Да, ама, значи, вкупните приходи, не зборувам за трошоците. Ако се зголемат пензиите, не, не, ворете, ама следете ме, ако се зголемат, ако се зголемат пензиите, ако се зголемат расходите и тие од некаде мора да се покријат, се зголемува вкупната маса, вкупниот буџет на фондот, при што релативното учество на придонесите опаѓа и по тој основ. Сакам да кажам дека е некоректно да се покажува прст само на намалување, односно да се тврди дека намалувањето на придонесите предизвикало за 13, како што велите, процентни поени намалување на релативното учество на придонесите во вкупниот буџет на фондот. Ако ги погледнете приходите, во вкупните приходи на фондот. Но, ако ги погледнете приходите од придонеси во годините 2009-2010 година, таа мерка не ги намали, нели, не ги намали во апсолутен износ приходите од придонеси. Остана неколку години на тоа ниво. 26 милиарди, 26, 27. Значи, поспор беше растот на приходите од придонеси. Но, фактот што немавме намалување, мисля, драстично да ја намалите стапката на придонесот, така како што беше тоа, за 10% од 21,2 на 18, тоа е 10% на стапката. Да немате загуба на приходи, во апсолутен износ, релативниот е друг. Велам, релативниот се должи и на зголемените буџетски трансфери. Тоа нешто значи. Може да значи дека таа мерка веднаш имала ефект на зголемена наплата на придонесите. Со пониски стапки има поголема мотивација да нема евазија, да се пријават работници. И токму со таа мерка која што, да ве подсетам,
беше во рамките на поширока реформа, на воведување на системот на бруто плата, интегрирана наплата на придонесите, доведе во ситуација да од 7-8% секој месец од вработените да не добиваат на време плата, да се сведеме на само 1%. И овој факт треба да се има во вид, ако сакаме, мислам, ака да бидеме по екзактни, добро, по коректни. Добро, токму тоа, придобивките од реформата за која што нели веќе беше најавено дека ќе биде следна тема на разговор, беше меѓу другото и подобрување на фискалната дисциплина од аспект на наплатување на придонесите, конкретно сега во фондот за пијон. И ја подобри многу состојбата и беше навистина позитивна мерка. Меѓутоа, од друга страна, значи во периодот после донесување на реформата, продолжи да опаѓаат приходите на пензијскиот фонд, а да растат расходите. Значи, и ако ги гледаме и другите податоци, расте бројот на пензионери, растеше, значи, ако податоците што се дадени во извештаите на фондот за пијон покриваат еден период од 94 година до 2014, за која е последниот извештај што е објавен, покажуваат, значи, дека трошоците, односно бројот на пензионери расте многу со поголема стапка од колку бројот на вработени, значи и покрај мерките што се преземени за вработување. Така што моје мислење е дека како долгорочна мерка, точно, потребен е поголем број на вработени кои би исплакјале или поголеми износи на придонеси, со тоа би ја подобриле финансиското полнење на фондот. Меѓутоа, тоа да се постигнува врз основа на еден природен економски раст кој предизвикува раст на вработеност, или ги самите растот на фирмите предизвикува потреба да се зголемува, да се вработуваат нови вработени и исто така да се предизвика и раст на платите, и сето тоа би придонело. Инако со мерки, тие се краткорочни и може би влијат на податоците за вработеност, ама суштински, значи како структурна реформа во однос на пазарот на труд, на економскиот раст и така натаму, и по тој основ раст на вработеност, тоа е сепак се потребни долгорочни мерки, значи, во економијата. Значи, сепак се релативно односите цифрите. Мислам дека треба да имаме мателни, имаме подобрување на односот од вработени пензионери. Се бевме сигнале на 1,2 вработени на еден пензионер, сега сме 1,8. И тука треба да се коригираме што побрзо растело во последниве 10 години, да речеме во однос на 10-12 години. Мислам дека вработеноста побрзо растела од што бројот на пензионери, затоа што е подобрен со односот, она што не плашеше извесен временски период. Сега, зошто вам дека и тоа не кажува многу? Треба да видиме, нели имаме вработени кои што не плаќаат придонеси, така? Имаме вработени кои што или нивните работодачи намерно избегнуваат плаќање на придонеси, пријавување на најниска основица и така натаму и така натаму. Се тоа треба да се има во вид. И ефектите кои зборуваме за годините 2008, 2009, 2010 до 2012, да не забораваме дека тоа беа ефектите на длабока економска криза, една од најголемите рецесии во светот, па и да речеме на овој дел од Европа, по големата депресија од 30-те години. И тоа треба да се стави во контекст. Сакам да кажам дека не е целата вистина во намалувањето на стапката на придонесот која што се случи заради потекнување на работеността. Дури уште една работа. Ајде да го отвориме прашањето. Зошто Република Македонија остана една од ретките земји кои што имат тростолбен пензиски систем, на ваша изјава, која што не направи никаква корекција. Добро, ево, можеби ќе дојдеме до тоа. Да, претпоставувам зборуваме за реформите кои што беа направени и тростолбниот систем. Токму таа изјава е во ваша изјава, сакав да цитирам, дека се направени значителни чекори во земјите во времето на рецесија 2007-2009 година, кои што значителни чекори наназад се направени од аспект на нивна национализација, намалување на стапката на придонес, суспендирање на уплата на придонеси во приватните фондови во период од неколку години. Вие ги посочувате овие мерки како... 81 година е првата реформа приватизација
на пензиските системи во тогашниот диктаторски Чиле, под режимот на Пиноче. И тоа беше долго време кај застапниците на приватни пензиски фондови посочувано како успешен пример. 35 години годинава. Во август, крајот на август, меѓу 500 и 800 илјади челеанци излегоа на улиците, значи после 35 години, веќе кога може добро да се видат ефектите од реформата, да бараат промени во системот. Масовно се против она што е се уште систем. Понатаму, ние она што го направивме, започнувајќи од годините 99-та, 2000-та година, а ефективно 2006-2007 година, со воведувањето на вториот столб, не внесе во една, да речем, ограничена група на земји, 20-25, кои што под диктатот на Светска банка, идеолошки повеќе, воведовме втор столб. Подоцна беше третиот столб. Концепт, да. Некако, јас бев министер за финансии во 99-та, министер за развој 99-та година. И некаде пролета 2000-та година присуствував на една, да речем, седница на комитет за реформи, одржана во Министерство за Министерство за финансии. Тогаш е министер за труд и социјална политика беше господин Бедреден Ибраими. И некако на сите ни представи дека нема враќање назад, дека мора да одиме во таа насока, затоа што кредитот од не знам колку илјади, колку милиони, 213 милиони марки за поддршка на загубарите во Република Македонија е врзан со тоа. Добро, сакам да кажам, имам некое чувство, подоцна дека не одиме во добра насока, а сега е тоа сосема може би друга тема. Мислам дека искуството, не само во Чиле, тие веќе воведуваат нови даноци, нови давачки, 5%, солидарен фонд и така натаму. Знаете зашто? Затоа што преку 80% од пензионерите имаат во Чиле со уплаќање на придонеси, учествува во таков систем. Помало од минималната пензија, значи преку 80%. И тоа е социјален проблем. Пратиме, само во интерес на времето, Мршич, вие согласувате ли со Плавевски по ова прашање? Реформите на состојбата на пензиските системи во скоро сите земји во светот е во предмет на интерес и на стручна и на научна јавност и постојано се водат дискусии. Точно е дека не можеме да кажеме во овој момент дали е добро што е направена таква реформа или беше подобро да се да остане едностепениот систем. Меѓутоа, мотивите за да се направи таквата реформа беше токму намалувањето на соодносот помеѓу вработени пензионери, кои за одржливост на пензискиот систем треба да биде 3:1. А сега во моментот кај нас е 1:8 со тенденција да се намалува, иако може би ние би сакале нели да не се случува тоа. Значи дека е неодржлив, самото тоа покажува. И самата структура на тој реформиран систем е направена да се растерети, значи државниот пензиски фонд од обврската, значи само од парите на што се уплатуваат од сегашните вработени, да бидат основа за покривање и обезбедување на пензии на сегашните пензионери, туку да се издвои еден столб во кој сегашните вработени, значи, ќе извојуваат средства со кои ќе дел од пензијата во иднина ќе им биде обезбедена, значи, од реални износи што се издвоени и вложени некаде на финансиските пазари и оплодени. Ајде малку за растот на пензиите, зголемувањето на пензиите и колку пензионерите се користат како гласачка машинерија со тоа зголемување. Ова е многу битно. Значи, вие го загатнавте прашањето. Република Македонија може би единствената што не направи некои корекции. Полска делумно, Унгарија целосно ги укинеа вторите столбови, ги национализираа. Некаде беа во Естонија суспендирани за одреден временски период уплатите во вториот столб. Некаде стапките беа намалени, например, од 5% на 2%. Ние останавме 6% поени. Дали тоа е решението за нас сега, Славевски? Дали вие еве го посочувате тоа како можно решение во кое што би требало да се размислува? Видите, владите приоѓаат кога ќе бидат соочени со големи дефицити. Меѓу другите мерки, кон ова мерка. Во ред е идејата за финансиските пазари, развој на пазарот на капитал, вработеност и така натаму. Но, финансиската криза
даде голем удар не само на ваквиот тип на пензиски друштва, нели од вториот столб, туку генерално во светот. А уште еден феномен што сега е присутен, ниските каматни стапки, а каматна стапка е слика на приносот, предизвикуват големи главоболки кај менеджерите на пензиските фондови. Како ќе ги оплодувате средствата, а очекувањата креирани кај идните пензионери се високи. Од тука и уште еден парадокс, нели, кој што речем постои. Некаде транзицијскиот трошок, околу 4 милиарди или над 4 милиарди денари, кој што секој, да речем, секоја година буџетот го префрла во пензијскиот фонд, затоа што се намалија приходите, затоа што дел од стапката оди сега во приватните пензијски друштва. Ако се види кај ги инвестираат 60% во просек, некаде и повеќе, кај едно друштво 67% од средствата, тоа се во државни обврзници, она очекувањето оплодување. Значи, немајте има еден затворен круг. Државата се откажала од средства, создала дефицит, и сега тие средства, дефицитот, фондовите и ги поземуваат на државата со камата. Во делот на зголемувањето на пензиите, колку тука се злоупотребува тоа, бидејќи имавме најавување за зголемување на пензиите во септември, меѓутоа е одложено за декември, а во декември се закажани изборите. Заради коректност ќе бидам многу краток, така? Да, само уште нешто. Да дополнам дека зголемувањето на пензиите со 5%, при тоа економијата годинава очекуваме дека ќе расте со 2%. Во интерес на времето само ви замолувам. Видите, кога станува збор за процентите, може некојаш да зборуваме и за илузија. Имено, во последниве две години владата го промени моделот на корекција на пензиите, инако зголемувањето на пензиите е законска обврска. Нивното согласување, како што е според член 39 од законот, половина од стапката на порастот на трошоците на живот, половина од порастот на плати. Но во септември сега се поместува за декември. Дали тука имаме еве една манипулација, затоа што декември знаеме се закажани избори. Дали се манипулира со пензионерите кои што не се занимаваат? Мислам толку е краток, толку е краток период. Ако станува збор за манипулација, тогаш некој си пука во собственото стопало, нели? Ако, нели, пензионерите секогаш очекуваат зголемување, дај ми сега, нели, подобро сега од што во иднина. Така што да мислиме дека толку може да бидат подведени возрастни граѓани на таква илузија, нешто што го имале како право или ветување во септември, па сега во декември, повеќе јас би го заразбрал како негативна, да речам, појава од што позитивна. Уште нешто што исто така го забележуваме, особено изминатиот период, е кога власти и опозицијата се расправаат околу носењето на буџетот. Дали треба да биде со времено финансирање или редовен буџет, или дали треба да се земе евробврзница или не. Секогаш владеачката партија излегува со став дека доколку не се оди со редовен буџет, ќе нема пензии за пензионерите. Доколку не се земе евробврзница, ќе нема пензии за пензионерите. Е, добро, може би тоа обраќање кој на таргет на дали група. Дали е тоа вистина? За, дали еве ако имаме времено финансирање, дали за постигнување на политички цели? Ако има времено финансирање, а биле предвидени некои корекции на почетокот на годината на пензиите, тие не можат во дадениот момент да се реализираат. Сепак станува збор за знаете се, во рековме во политиката и економијата има значителни разлики. Мршице, манипулираат ли пензионерите во политички цели? Пензионерите како категорија на граѓани се доволно големи за да бидат значаен фактор, нели, секако и од интерес на политички интерес. Меѓутоа, јас не би го коментирала тоа од тој аспект, повеќе она што вие го кажавте на почетокот на прашањето, а тоа е во врска со зголемување на пензиите. Значи, јас правам разлика помеѓу редовна и она законска потребна индексација, односно согласување на пензиите, кое што најчесто, односно исклучиво се врши врз основа на порастот на платите и порастот на цените на мало, или комбинација од тие две. Меѓутоа, модел на индексација со толку голем еднократен процент, што не е поврзан со ниједен друг економски или макроекономски параметар, не е познат. Така што јас ова повеќе го гледам како зголемување на пензиите, а не усогласување. Во самиот финиш на емисијата, уште едно прашање што е исклучително важно, се провлекува изминатите години, тоа е дека лани имавме јавно обелоденато дека Државниот пензиски фонд не ги уплакал парите на приватните пензиски фондови.
Колку е тоа реален проблем, бидејќи тоа го констатира и Државниот завод за ревизија, не само за минатата, туку и за предминатата година. Според неофицијални информации, истото се случува и годинава. Мрсич, повелете. Пред малку го коментиравме бенефитот што го даде пензиската реформа во однос на редовноста и изголемиот процент на уплата на пензиски придонеси. А што е од голем интерес и значен за вториот столб. Меѓутоа, сега гледаме дека фондот кој што е фактички надлежен за да ги префрли тие редовно платени придонеси на сметките на нивните на членовите на пензиските фондови од вториот столб да оцени со тоа ги оштетува интересите нивни, бидејќи тие средства за доцнато ќе бидат инвестирани. Го коментиравме тоа доколку се пресметува затезна камата на каснењето. Мислам дека е тоа фер однесување и би било во согласно со сите економски и финансиски правила, би бил начин да се намали тоа оштетување или да се да не биде толку голем. Славски, дозволиво ли е ова, особено што е последната информација дека Министерство за труд и социјала бара писмено приватните пензиски фондови и годинава да кажат дали има долгови, бидејќи неофицијално има такви информации дека повторно не се уплаќаат парите? Тоа укажува на фактот дека фондот се соочува со ликвидносни проблеми во одредени временски периоди. Ликвидносни во смисла на тоа на недостиг на средства во даден момент. Нели тие позајмуваат од државниот буџет да можат пензиите да ги исплатат, после онаа промена нели имаше во две групи, сега во една група во првата недела од месецот. Секако некој за тоа треба да даде образложение зошто се прави тоа така, а оштетената страна во овој случај пензиските друштва имаат право на надомест. Доколку сте во моментов министер за финансии, наку со само што би направиле за решавање на овој проблем со пензиските фондови? О, тешко. Не можам да замислам дека повторно некојаш би прифатил такво нешто. Мрсич? Единствен лек и универзален лек за пензиските системи не постои. Причината за тоа е што пензискиот систем е всушност резултатот на состојбата на пензискиот систем е резултат на состојбата во економијата, во вработеноста, во пазарот на труд и токму затоа значи мерките што треба да се преземат треба да бидат многу пошироки. Меѓутоа секако дека има краткорочни, среднорочни и долгорочни мерки, а и сите тие би требало да бидат во интерес на зголемување на приходите и намалување на трошоците, што во крајен ефект би бил долгорочна одржливост на системот и адекватни пензии за корисниците на пензии. Ви благодарам за гостувањето во Економски магазин. Ние продолжуваме со анализата на FX Leader. FX Leader, партнери UI по инвестимето сигурно. Добро вечер на вас и на гледачите на Економскиот магазин, кој гледате неделното движење на глобалниот финансиски пазар. Неделата што следува изгледа далеку посмирена во однос на минатата недела, а сепак се очекува да остане под силни импресии на минатонеделните резултати поврзани со пазарот на труд во САД. Почетокот на неделата, поточно понеделникот, ќе биде обележан со случувањата во Европа. Германија ќе ги објави резултатите поврзани за трговскиот биланс, а претходно во Швајцарија ќе биде објавена стапката на невработеност, каде што раст на невработеността од 0,1% беше објавен предходниот месец. Во вторникот, Германија останува да биде центар на вниманието со тоа што ќе го објави ЗЕВ, економскиот сентимент за месец октомври. Минатиот месец овој индекс забележа значителен песимизам како резултат на неизвестноста поврзана со Брексит. Во среда, Еврозоната ќе го објави извештајот за индустријската активност во Европската Унија, кои резултати сигурно ќе бидат споредени со минатомесечните негативни резултати, каде беше забележан пад на индустријската активност во Европската Унија од 1,1%. Во четврток се очекува Кина прво да ги објави резултатите поврзани со нејзиниот трговски биланс, а подоцна да ги објави извештаите поврзани за извозот и увозот, каде се очекуваат полоши од минатомесечните резултати.
Истиот ден во Германија се очекува да биде објавена потврда од 0,1% раст на месечната инфлација. Во петок во Кина се очекува да се објави извештајот за инфлацијата, а не толку бурната недела ќе биде затворена со извештаите од САД поврзани за малопродажбата, каде што значајно подобрување се очекува да биде објавено. Го гледавте неделното движење на глобалниот финансиски пазар. FX Leader, партнери UI по инвестимето сигурно. Ви благодарам за вниманието. Се гледаме повторно во четврток во 22 часот и 30 минути. Останете со нас.